Македонија ќе додели нов пакет помош за Украина. Најавата дојде од министерот за одбрана Владо Мисајловски, потенцирајќи дека тоа нема никако да наштети на опремата која ја има армијата. Мисајловски вели дека Македонија ќе продолжи да помага затоа што сме пријатели, но помошта ќе биде согласно можностите на Македонија. Во исто време се работи на модернизација на армијата. За едната година државната каса се одвоени сериозни суми за оваа намена на 2% од буџетот од армијата. Доктор сум јас тука нема да се отежнува ситуацијата во армијата. Станува збор за доверливи информации, но оно што можем да ви го кажам е опрема што овој момент не е потребна во овој момент на армијата, но и се работи за некои делови од предходно доставени а, доставена опрема кон Украина, сега се доставуваат и дополнителни делови што се потребни. Под декласификација на, на овој пакет, секако ќе ви ги дадам сите информации. Според експертите, помошта за Украина нема никако да и наштети на македонската армија. Во однос на безбедносната состојба во Македонија, оценката на националниот совет дека ситуацијата е на добро ниво е објективна. Меѓутоа, регионот, вклучувајќи ја и Македонија, е ранлив поради ситуацијата во Украина и најавениот нов бран на мигранти. Токму затоа, предлогот за спојување на агенцијата за национална безбедност и за разузнавање е добар потек. Значи продолжување на најавениот процес на интеграција на безбедносно разузнавачката зедница, односно Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање како приоритет и политика која го најави македонската влада, но со јасно почитување на принципите на Рајхард Прибе и на Европската унија. Давањето на вооружување и опрема не се одразува врз борбената готовност на македонската одбрана. Мисајловски вели дека се внимава на сите радикални структури кои може да се појават. Според него, едно од најголемите закани се дезинформациите и влијанието што доаѓало од хибридните закани од Русија. Друга точка на која се внимава е така наречената Балканска рута, односно зголемувањето на миграцијата на Балканот поради војниот конфликт на Близкиот Исток. Најважно од се што безбедносната ситуација на добро ниво, но мора да следиме постојано бидејќи знаете секогаш во безбедноста може да се да има промени, односно многу радикални структури на вистина во овој регион може да оперираат. Инако, инициативата за конференцијата НАТО 75 години единство со работка и колективна одбрана на безбедностни предизвици за Европа е за на едно место да се соберат високи државни чинители, представници на меѓународната заедница, експерти од областа на одбраната и безбедноста, кои заеднички ќе дискутираат за актуелните безбедностни предизвици кои ја засегаат Европа и регионот.